Проодни се улиците во градот и покрај денешните интензивни врнежи од снег. Од утрово е ангажирана механизација по урбаната средина. Се чисти по приоритет првата, втората, третата зона, како и патиштата кон приградските населби и селата. Снегот се расчистува и по пријави од граѓаните, односно населените места за непроодност на патиштата. Утрово по пријава, службата за зимско одржување на улиците интервенираше на патот од Тоде Мендол кон Романовце, во тромеѓа Вопчиња и уште неколку села, изјави раководителот на Одделението за комунални дејности Момчило Јовановски. Според Јовановски, на одредени локации, пред се во централното градско подрачје, се прска и средство за спречување на подмрзнување. Екипите пак на јавното претпријатие Чистота и зеленило го расчистуваат снегот на пешачките зони и распрскуваат средство против подмрзнување во централното градско подрачје. Инаку, Куманово од утринава беше зафатено од интензивни врнежи од снег и при тоа беше формирана снежна покривка од неколку сантиметри и во пониските делови. Но годинава општина Куманово полесно се справува со снежните врнежи споредбено со претходните зимски периоди. Градот, како и претходните години, е поделен на источна и западна зона и според правилата се чисти по приоритет при снежни врнежи. Избраната компанија, информираа претходно надлежните, поседува специјални возила претходно наведено во барањата на тендерската постапка. Фирмата има и доволно количина на сол и ризла. Покрај градот, компанијата е должна да ги одржува и патиштата кои што водат кон 42-те села кои што гравитираат околу Куманово.